Иницијатива за изградба на црква во близина на автобуската станица во Тетово. На почетокот од годинава, по средбата со владиката Јосиф, градоначалникот Теута Арифи рече дека изградбата на овој верски објект не е приоритет на општината. На ова реагираа од иницијативниот одбор за изградба на црквата. Ние од општина Тетово не бараме ниту денар од буџетот кој е изгласан од страна на советниците на општина Тетово, туку ние само бараме да ни се даде согласност за градба. А ние имаме испланирано како тоа ќе се одвива, целата процедура до која би се дошло до добивање на дозволата за градба, а понатаму и за изградбата на црквата. Ние имаме, значи, направено оперативен план кој што после тоа ќе го спроведеме. Сакаме и друго да назначиме, да искористиме оваа прилика, дека ние, бидејќи тоа некому се допаѓало или не се допаѓало да се гради црква во Тетово, иако не е изградена веќе 100 години во градот Тетово, ние ќе ги употребиме сите релевантни институционални инструменти, и владини и невладини. Сакаме да оваа иницијатива една за секогаш да га окончаме и да дојде нашата идеја да се заврши како што треба. Иницијативниот одбор има поднесувано барања за градење на црквата уште од 2006 година. Имаме поднесено безброј барања, значи, и никогаш немаме добиено одговор, осим еднаш во 2008, дека за изградба на нова црква е одредена локацијата Урбан блок 29, кај спортската сала. И од тогаш натаму тоа писмо е загубено во лавиринтите на општина Тетово и ние стоиме во место. Од иницијативниот одбор за изградба на црква во долниот дел од градот велат дека средствата за градба ќе бидат обезбедени од донации на православните верници од градов и дијаспората и од спонзорства.